Почитувани гледачи, добродојдовте повторно на големата наградна игра Бензоил наградува и за 2022 година. Бензоил е секогаш тука за своите редовни потрошувачи, па затоа и оваа година продолжува повторно да ги изненадува своите потрошувачи. Ова извлекување, ова наградна игра ќе има три кола, од кои и едно четврто, односно главното, каде што ќе биде извлечена главната награда. Во наградната игра ќе учествуваат сите потенцијални потрошувачи кои што наполниле гориво со фискална сметка од над 1000 денари на некои од бензинските на Бензоил. Денешните награди кои што ќе бидат доделени се мобилен телефон, велосипед, лаптоп и Веспа Италџет кои што се наоѓаат тука до нас. И секако главната награда, односно ќе биде на главното извлекување на 21 декември 2022 година, а станува збор за автомобил Volkswagen Polo. Тука до мене денеска е едно прекрасно момченце, Ленон, со име Ленон, да ви го представам, каде што ќе ми помогне денеска со извлекувањето на нашите први четири награди од ова прво коло. Најпрвин ќе ги замолам од жири комисијата, кои што и тие се присутни со нас, да ги промешаме сите фискални сметки во еден сад и да започнеме со извлекувањето. Така, драги почитувани гледачи, како што гледате од двата сада, веќе сите фискални сметки се во еден стаклен сад и ќе го замолам Ленон да започне со првото извлекување, да видиме кој ќе биде првиот среќен добитник и ќе си добие мобилен телефон. Ленон, повели, може подлабоко да промешаш и да видиме кој ќе биде среќниот добитник на мобилен телефон. Тука е нашата жири комисија, каде што денеска најпрвин ќе се провери дали е сѐ во ред со, така, благодарам, со ливчето. Рековме дека фискалните сметки треба да бидат над 1000 денари, дали е сѐ во ред? Значи, сѐ е во ред, а станува збор за среќниот добитник Цеца Булатовиќ, 078 333 742, уште еднаш, Цеца Булатовиќ, 078 333 742. Си доби мобилен телефон, честитки до првиот добитник. Така, повторно го предавам на комисијата. Ја извлековме првата награда за денеска од ова прво коло. Продолжуваме со втората награда. Станува збор за овој преубав велосипед. Ленон, повели, промешај уште подлабоко и да видиме кој ќе си добие денеска велосипед. Така, ти благодарам. Повторно ја предаваме на жири комисијата, да видиме дали е сѐ во ред. Во ред е и со оваа фискална сметка. Топачев Алекса. Топачев Алекса си доби велосипед. 070 733 875 е телефонскиот број на среќникот Топачев Алекса и си доби велосипед. Така, продолжуваме со извлекувањето и на третата награда, а тоа е лаптоп. Ленон, повели, да видиме кој ќе биде среќниот добитник и денеска ќе си добие лаптоп. Така, почитувани, вие само полнете горива од бензинските на Бензоил и ќе бидете наградени. Ти благодарам. Така, во ред е, значи, со оваа фискална сметка, нашата трета награда, лаптоп. Станува збор за Паланков Данаил. Паланков Данаил си доби лаптоп, неговиот телефонски број 070 343 222, Данаил. Паланков Данаил. И, почитувани, на ред е и последната награда за во ова прво коло, а станува збор за оваа прекрасна Веспа Италџет. Најдлабоко ако можеш. Ајде, Лено, да видиме кој ќе биде среќниот добитник на Веспа Италџет. Не заборавајте да полнете горива и да ги оставете вашите фискални сметки во садовите низ бензинските станици на Бензоил, затоа што ве очекува во последното коло, главното коло, главната награда Volkswagen Polo. Коцев Коце. Коцев Коце, 071577976. Да ја провери нашата жири комисија дали е сѐ во ред. Мислам дека беше во ред, така. Значи, Коцев Коце е среќниот добитник на Веспа Италџет. Со здравје да си ја вози. Ја предавам повторно на комисијата. Јас им честитам на сите среќни добитници кои што во ова наше прво коло од ова, нели, излекување во 2022 година си добија награди. Им честитам уште еднаш. Можат да дојдат слободно да си ја подигнат наградата од бензинската пумпа Бензоил во Струмица. Како што реков, наградната игра не завршува овде. Полнете горива низ бензинските станици на Бензоил со фискални сметки над 1000 денари и најлојалните потрошувачи од Бензоил ќе бидат наградени. Јас овде се одјавувам. Се гледаме во наредното коло. Чао, чао!